Има интерес кај младите за пчеларството. Одгледувањето на пчели и вадењето на мед за многумина е предизвик. На почеток хоби, а потоа може да започнат и сопствен бизнис. Сакаат да научат од поискусните пчелари што е најважно за пчеларството и како се пчелари. Има интерес од младите пчелари, ама у најтешките години, за млад пчелар да бидеш, најтешките години се за да станеш пчелар. Али има интерес и почетници има. Имаме ние околу 50 членови у здружението. Активно ни е здружението се. Сепак, поддршката од државата изостанува. Пчеларските здруженија очекуваат и поголема поддршка за младите пчелари и промоција на своите производи надвор од земјава, а зашто, како што велат, по квалитетот македонскиот мед е далеку познат, а да бидат конкурентни мора да ги пратат најновите трендови и технологии. Треба поголема поддршка од државата за нас, ама никој ништо, тоа уопште не ги интересира. Едино само таа една субвенција што ни ја дават по 600 денара од пчелно семејство, друго немаме ништо. Последниве години пчеларите од истокот се заинтересирани за вадење на пчелин отров кој на пазарот достигнува висока цена. Велат, технологијата не е скапа, но проблем кој засега ги кочи е што нема организиран откуп. На домашниот пазар никој не откупува зашто нема софистицирана опрема за користење.